Пред полна аудиториум со многу исчекувања и емоции, денес во Карвинското село Радање беше промовирана монографијата Радање и раданчани, чиј автор е Мите Тушев, чие семејно запотекнува токму оттаму. Монографијата е книга на емоции, хронологија и историја, потенцира авторот. Монографијата представува вложен труд и многу љубов, околу 20 годишен труд кој е посветен на сите жители кои живееле тука. Обработени се околу 180 фамилии, од кои има и најголем дел македонци, турци и власи. За присутните, од кои голем дел се најдоа во монографијата, ова книга е импресивен момент. За мене лично значи едно големо остварување на сон на мојот пријател Мите Тушев. Ова е едно големо задоволство за нас, за сите, заради тоа што ние пораснаме од деца заедно, така да многу големо за нас. Голем настанјава. Тоа е историјата за нашето село, кај што сме родени и сме раснале за поколение од наши дедовци, прадедовци, па до денешен ден и за нашите деца. Се е внесено во книгата и тоа ние се гордееме со тоа. Рецензенти на ова обемно хронолошко историско дело се Весна Коловска и Мите Штерјов. Ова е прва монографија за селото Радање, која во принцип покажа, која ќе се прочита од корица до корица, дека се работи за огромен број на семејства, огромен број на познати и непознати луѓе. Зборува и за младите семејства кои што се почесто ги има во странство, но и многу во Штип, Скопје и во Белград. Значи станува збор за еден огромен материјал, неговата вредност е токму во тоа дека секоја следна генерација доколку сака може да го земе, да го обработи и да го надгради. Се надевам дека Мите Тушев ќе има време тоа да го направи. Значењето на оваа монографија бидејќи е напишана во таков концепт како еден вид пишување на Евлија Челебија, каде што ги спомнува сите настани во Радање, почнувајќи од историјатот, кој што навистина се многу оскудни податоците, меѓутоа тој успеал да ги присобере и она што е многу битна, е напишана еден родослов каде што се опфатени сите фамилии кои што живееле во ова село последните 100 до 200 години. Ова е првата монографија напишано за некој од селата во Штипско-Карвинскиот регион и веројатно ќе биде мотив истото да се случи и да биде предизвик и на други автори.